Председател на Совет на Обштина Берово Јован Матеничарски реагираше на изјава на градоначалникот на Обштина Берово Драгина Джински во врска со буџетот на Обштината. Берово е единствената Обштина на истокот која 2017 година ја стартува без буџет. За жал, советниците кои се мнозинство на Социјалдемократскиот сојуз не го донесува буџетот, па од тие причини и не можеме да кажеме како ќе биде финансирањето во 2017 година, зашто по сила на закон се донесе одлука за времено финансирање на општината. Големи контрадикторности од причина што при објаснувањето зашто не го донесува буџетот кој беше предложен од моја страна и јас направив еден голем број на одстапки кои тие ги предлагаа како амандмани во повеќе ставки и во повеќе програми на буџетот, сепак тие зборуваа дека буџетот бил социјален, дека бил неразвоен и тоа што не ја изгласаа ставката за плати на вработените во старечкиот дом доктор Иван Влашки беше причина јас таков буџет да не го пуштам на гласање, зашто уставно право е на сите вработени да за работата земаат плата и им се плаќаат придонесите. На ова изјава со допис до нашата редакција реагираше председател на Обштина Берово Јован Матеничарски. На седницата на Советот одржана на 29 декември 2016 година, како точка на дневен ред беше и буџетот на Обштина Берово за 2017 година. Во текот на расправата по наведената точка имаше поднесено повеќе амандмани од страна на советничката група на СДСМ и коалицијата и средствата од непродуктивните трошоци да бидат пренаменети во изградба на водовод во село Дворище, која во катастрофална состојба ја забранета од инспекциските служби за користење и дел од средствата да бидат наменети за изградба на канал на улица Велко Влахович во Берово, кој постојано ги поплавува куќите околу него. Од страна на градоначалникот дел од предложените амандмани беа прифатени, а дел не. Неприфатените амандмани, според статутот и деловникот за работа на Советот, беа ставени на гласање и усвоени од страна на Советот, но пред да го ставам на гласање буџетот, со измените градоначалникот го повлече и според тоа Советот не можеше да се произнесе со гласање. Изјави председателот на Обштина Берово Јован Матеничарски. Следната седница на Советот на Обштина Берово се очекува да биде закажена до крајот на месец јануари, на која градоначалникот на Обштина Берово ќе го поднесе истиот предлог буџет со сите прифатени амандмани кои советничката група на Социјалдемократскиот сојуз ги побара, но не и тој за укинување на ставката за плати на вработените во старечкиот дом доктор Иван Влашки. Според градоначалникот на Джински во село Двориште е започната постапка, но има нерешено имотноправни прашања, додека за изградба на каналот на улица Велко Влахович веќе се предвидени средства во програмата за комунални дејности.